На 15. октомври, някъде около 21 часот, заедно с Зафирчев, го снимихме последното интервю на Тоше Проески. Моята бедера отиде някъде заедно с звездите. Животът се менува инстантно. Животът станува нищожен. Тоше не го заслужи ова. Аз с него почнах, той завърши във Въртелешка. Може би единствената светлина во Македония беше Тоше. И оно, што той си го препишуваше како своя омилена реплика, нека стане сега универзална реплика во Македонија и кај македонците. Навистина не сакаше премногу. Имаше огромна љубов за сите нас. Тоше, почивај во мир. Ова е нашата почит кон тебе. И не сакав токму во Въртелешка да ти биде последното интервју. Те сакам. Тоше, добро вечер. Добро вечер. Две години јас не сум го гостувал, години и пол Тоше во Въртелешка, но... Не заборавте, а? Не, раснеш со Въртелешка. Се сложи. Да. Или пред или после некој голем успех. Така е. Јелена Жугич сега кога те виде во ходник, рече: Боже, мајко, колко е згоден Тоше, кој знае како ќе изгледа на 40 години. Чудо едно. Не знае како ќе изгледа на 40, дека не ли по возрастните мажи, по секси биле. Тоше, така викат. Кои се твоите начини на обстанување на сцена? Растеш, се развиваш, обстануваш, добро обстануваш. Имаш успеа ли за сите овие години да си направиш своје мало царство во кое не дозволуваш никој да ти влезе? Успеав полека, полека. Не намерно, ама некако само по себе се создаде. И многу сум среќен поради тоа, на дел од интимните работи, дел од себе, успеав да го зачувам така. Тоа беше единствениот начин и многу сум среќен што ненамерно ми се случи таа бариера која ме беше тешко претпоставувај. Ми имаше доста упади од надвор. Да го пробијат тој свет, да ја пробијат таа школка. Дел од нив не сум ни ги приметил. Со оглед на тоа што пред малце кажав, ненамерно се создаде таа бариера. Со никаква намера, значи, не тргнав јас да создавам бариера, туку само по себе се создаде и создаде круг кој е тешко пробивлив од страна на луѓето кои често пати сакаат да пробијат низ него, но во последно време ретко, скоро никако им успеа. Значи, конечно се чувствуваш спокоен и свој. Да, стабилен и сам. Што тако да патува од Крушево, така? Да. Се одмори малку, ги напуни батерија. Се одмори, 3-4 дена бев горе. Кога зборуваме за она дежурна екипа која што постојано те следи во однос на твојата кариера, некако како редовна хигиена се појавува после секој твој голем концерт во Македонија, да излезе во печатените медиуми известна афера. Последна афера беше со неплаќањето на данок. Како реагираш ти на сите тие написи? Се нервираш? Ги игнорираш? Престанав веќе. Бариерата што ја спомнавме пред малку ме штити од сите тие работи и ме оградува. Добро, не сум робот и секогаш дел од сите тие приказни делумно допираат до мојот нервен систем, ама делумно и кратко. Значи, не им дозволувам да ми го разоруваат мирот кој го имам. Многу кратко траат тие вознемирувања. Жал ми е што после еден таков успех наместо или пред еден таков успех, наместо сосема спротивно да се однесуваат луѓето во, односно медиумите во државата, луѓето се однесуваат така како што се однесува на градски стадион. Ама дел од новинарите, мене ми е стварно жал што веќе долго време не си ставаат прст на уми да нити да размислат, чекај, зошто го правам ова се?
Едноставно, сигурен сум 100% дека ни тие самите не знаат. Дали да добијат на значај, ма што ќе добијат на значај повеќе со мене? Јас сум тој, па сум тој. Може цело време да бидат, ако не негативно, може и позитивно да бидат покрај мене. Значи, повторно ќе добијат на значај. Зошто луѓето добиваат повеќе на значај кои ќе направат нешто лошо, никако не можам да сватам. Се трудам веќе долго време да дешифрирам. Да се направи лошо е многу полесно, да се направи добро е многу тешко. Веројатно не сакаат да се трудат многу, а да добијат на значај. Тоа е најдобрата формула. Да се и мислиш дека преку тебе ги остваруваат своите цели? Овие новинари? И преку мене, и преку мене. Јас сум сигурен дека не сум само јас засегнат. Јас како еден од поуспешните, веројатно сум повеќе на... Повеќе на удар. На тапет, да. Сите овие години на назад... Жал ми е што е така, сериозно. Кога ќе се сменат тие работи... Кога ќе се сменат тие работи, јас не викам дека сум цвеќе за мирисање, и јас имам понекогаш киксови заради тоа што сум жив човек, ама немам такви киксови. И затоа што многу работиш, затоа што си успешен и многу работиш. Абсолютно, ама сите тие киксови се максимално во рамките на морало, далеку се од тоа што пишува. Значи, правам грешки како што прави секој нормален човек секој дневно. Значи, не сум нити безгрешен, нити сум светец, нити сум ангел, ни далеко сум од тоа, ама сум далеко од работите кои ми се препишуваат по весници. Посебно по последно време и од дел од новинарите. Многу сум среќен што не се сите. Не се сите. Okay. Публиката си во овие години на назад ти го изгради имиджот на младо, талентирано и убава момче која би го посакала секоја млада девојка. Од друга страна пак, ти многу често во твои изјави и интервјуа велиш дека си сам, осамен, емоционално неисполнет. Од каде доаѓа тоа? Тоа што си поставува превисоки критериуми, превисоки цели? Е многу селективен, се плаши, не е доволно храбар? Може би најмногу е тоа дека се плашам. Со оглед на работата која ја работам... Со оглед на годините кои ги имаш, да? Пред се работата која ја работам и местото кое го имам моментално, најголемата моја фобија е девојката со мене да биде заради тоа што сум јас Тошеј, а не заради тоа што имам. И како Тоше ти се справуваш со тоа? Како човек? Никако, нема чаре. Не, никако се справува како... Како го детектира тоа? Тоа ме интересува. Начално, секогаш, односно првично, секогаш девојката ќе биде само заради тебе и фасцинирано тебе. Тоа е сосема логично, да. Апсолутно, знам дека е логично, но не е многу приятно.